Poštovani moji braći i sestri, dragi prijatelji, dozvolite mi da vas od srca pozdravam, da vi kažem da se čustvo mnogo radosten ova pretplodne, no malko i vozbuden. Vozbuden od ta smisla što bev pred 17 godina ovde kao ova zgrada živev i od toga što vam je prva prilika da stojam pred vas i da ih služam. Nekoliko pati se podgotovao da dojdam, и тоа нешто се појуваше што пречеше и не се тоа оствари. Но еве денеска е била прилика од Бога дадена да се видиме, да си поразговараме, да си помоветиме, да се заедно видиме ко браќи и сестри и да си поминеме прекрасен саботен ден. Ја користам ова прилика да ви ги пренесам поздравите на нашите браќи и сестри од Кавадарци и да мал број браќи и сестри се тука, по големи број остана во своите домови, но некој ми каже дека е една наредна прилика која ќе биде посета овде, тие би со задоволство дошле. Поздрав исто така имате и од нашите браќи и сестри од Неготино, се видов со нив минатата сабота, но со неодамна и сношнивевна служба, и тие ве срдечно поздравија. Со оглед да се ова проповед или ова богослужение следи на телевизија или на интернет, ја се користам ова прилика да ги поздравам нашите браќи и сестри во Австралија, Канада, Америка, Германија, кои каде се наоѓат, нека се живи и здрави и нека сите заедно се подготвуваме за средбата со Христа, која наскоро ќе биде овде, на овој свет. Ја сакам да ве подсетам на нешто што навистина ми е чест да го кажам, а то е пред 40 години, точно тоа беше на 28 август 1976 година, овде во црква јас се крстив. И еве јас носам фотографии од тоа време, една фотографија, на која тогаш имав 16 години. На втората фотографија е моментот кога ни се врачуваат сведоштва за крштевање и една драга слика, а тоа е поголемиот број на вас, браќи и сестри, кои сте повозрастни овде, а има и такви кои тогаш беа деца, а сега се полнолетни, зрели луѓе. Еве таа фотографија заедничка. Ова се спомени кои не се заборават. Беше тоа овде, базенот овдека напред беше, и јас тогаш дадов завет на Господа, дека ќе му служам на Бога. И еве 40 години сум адвентиста, од кои 34 години сум проповедник на адвентистичка црква. И овдека во Македонија бев на многу места, но имав чест и прилика да служам и овде во Скопје. Живеев овде и тоа беа убави периоди во тоа време. Браќи и сестри, благодарам на вашата покана да сме ваши гости денеска. Благодарам на тоа што ќе ја слушаме Божјата реч, но имам една дилема која сакам да ја разрешам со вас. Ја гледам на часовникот 20 до 12 и просто се чудам колку долго да проповедам. Дали половина час, дали 45 минути или 25 минути, да. Ви ветувам дека нема да ве задржам долго. Онолку долго ќе ве задржам колку имате концентрација, колку можете да издржите, толку ќе се движам во рамките на времето. Така е. Значи 25 минути ми давате предност. Браќа мои и сестри, кажете ми од срце, како браќе мои и сестри, дали сме свесни дека живееме во време кога се загуби комуникацијата меѓу нас луѓето, кога се загуби пријателството меѓу нас луѓето и кога одиме во фаза да изгубиме се на овој свет? Наместо да добиваме како луѓе, ние практично како луѓе како да губиме се на овој свет. Дали сме сведоци за тоа? Што мислите, каде може да биде причината да како генерација која го чека Христа,
ја губиме комуникацијата, оној здрав муабет, она здраво дружење, она здраво пријателство, она здрава доверба. Свесни ли сме дека живееме во такво време кога луѓето се повлекува секој во својата куќа како полжав? И едностано секој од своја позиција си го гледа се она што се случува. Кога ја имав ова проповед, некој тогаш ми рече, а, вели, брате, ти ова проповед си ја одржа за себе. Ја не ја држам ова за себе, браќи и сестри, овој пат овде, ниту тога што го сторив, него да стане ова ќе биде една проповед општо прифатлива за сите нас, во која ќе се видиме себе си како христијани, онакви какви сме, преку речта Господова. Во принцип, кога се проповедат јавни нешта, се изнесува оно што обшто е прифатливо и добро за сите. И верувам дека ова што ќе го чуеме и проучиме од Божјата реч, ќе не биде на сите нам за обшта корист, обшто добро и обшт благослов. Ја отворам светата книга Библијата и таму во книгата на пророкот Еремија, ќе ги читаме следните текстови. Ајде, ако сте во можност и носите Библија, следете ме. Ако пак не сте во можност, може би не носите Библија, отворете ги вашите срца на Божиот Дух, нека сето тоа што ќе го кажеме, го доближи до нашите умови. И тоа едностано да се всади во нас и да никне и подосна да донесе род. Суштината на слушањето на Божјата реч е таа, браќи и сестри, да ја чуеме Божјата реч, да ја примиме во нас и да дозволиме на Господа таа реч да најде место во нас, почва плодна, да никне и да донесе род за вечен живот. Пророк Еремија, значи 6 глава, 10 стих или текст. Еве што пишува овде. Кому треба да му зборувам, кого да го опоменам и да ме послуша? Ете, увото им е необрезано, зато не можат да чујат. Ете, Господовиот збор им стана подсмев и не им е мил. Во кое време живееме, браќи и сестри? Ако некогаш во старо време, за време на пророкот Еремија, луѓето биле вакви, тврди и непослушни, и Божјата реч не им е била мила, тогаш какво е времето денес? Дали сме ние подобри слушатели или подобри од тогашната генерација за време на Еремија, или како се наближува доаѓањето на Господа, постанува изгледа се подалеку од Бога? А ако сме подалеку од Бога, сигурно ќе бидеме подалеку еден од друг. Божјата реч кажува дека живееме во време кога луѓето ќе се одалечуваат не само едни од други, него ќе се одалечат многу повеќе од Господа. И ќе има многу малку луѓе кои ќе ја слушат Божјата реч, малку кои ќе читат нешто за Господа, ќе има малку луѓе кои ќе го посетуваат молитвениот дом. Едностано, луѓето ќе си го барат она што срцето нивно го посакува. Телесното, земното, светското, минливото. А додека вечното ќе биде ставено на маргините. Ќе кажам една басна и преку ова басна би сакал, браќи и сестри, да се сите заедно поучиме на нешто многу важно. Вие знаете што е басна? Тоа е кога животните меѓусебно си разговарат и разменуват некое мислење, некое прашање и така натаму. А знаеме дека во реалност тоа не е така, меѓутоа од ова басна ќе научиме нешто многу важно, што треба да го имаме на ум, а користи за нашиот христијански живот. Па и од тоа како ќе ја разбереме ова басна или примерот, ово што ќе го кажам, ќе зависи понатаму нашето пријателство со Господа. Се зборува
за една мечка која шетала низ шумата, а во своите раце држела список и пенкало. И во списокот таа ставила одредени животни која требало да ги убие. Се прашуло тоа низ шумата и животните се вознемириле, па рекле да дојдеме кај мечката и да провериме дали сме на список ставени. И што се случило? Прва дошла лисицата и рекла на мечката: «Мецо, кажи ми, дали сум на список за убивање?» «О, да!» Побегнала лисицата и недолго после тоа ја нашле мртва. Наред подосна дошол и волкот, и тој се заинтересирал за својот живот, па и рекол на мечката: «Мецо, а дали сум ја ставен на списокот за убивање?» Таа погледала во списокот: «Да, вели, ќе бидеш убиен». Волкот се уплашил, се завртел и заминал, и него го нашле мртов. Третото животно кое дошло кај мечката да провери дали е на списокот за убивање, бил зајак. И доаѓа кај мечката: «Пазете го сега случајот. Ова одлучува дали ќе ја разбереме басната, и на ова басна се темели мојата проповед, односно поучувањето на Божјата реч». Доаѓа зајакот и вели на мечката: «Баба Мецо, со многу љубов и многу почит дојдов да те прашам, дали сум ја ставен на список за убивање? А ако сум ставен, можеш ли, вели, да ме избришеш? Зашто јас многу те сакам и почитувам. Еве дојдов да се понизам пред тебе, ове». Мечката го погледала списокот и по известно време со милости поглед кон зајакот му рекла: «Бива, зеко, зошто да не, вели, зошто да те убијам? Нема да те убијам, слободен си». И си заминал зајакот пресвеќен. Овде басната завршува, но останува едно важно прашање. Што мислите отприлика, кое е тоа прашање од ова басна на кое ние ќе го темелиме нашето проучување од можда? Ја реков нема долго да ве задржам, директно одам на проповета. Што мислите, браќе мои и сестри, како постапила лисицата? Никакво извинување, заминала. И никакво почитување кон мечката. Волкот и тој дошол, проверил, не покажал никаков интерес и почит кон мечката, но кај зајакот нешто гледаме многу интересно. Што мислите, што е тоа кај зајакот што го гледаме многу интересно, а е клуч за разбирање на темата? Прво, зајакот стекнал симпатии кај мечката. Потоа се понизил пред мечката и милостиво ја замолил да го избрише од списокот. И дали го таа послушала? Да. Бива, зеко, зашто да не? Нема да те убијам. А причината била само тоа што зајакот се уместно однесувал кон мечката. Љубезно се однесувал и со почит кон неа. И тоа е било клучот што мечката едностано, односно срцето било скршено и решила да го поштеди зајакот. Што мислите, драги мои браќи и сестри, која би можела да биде пораката од ова басна? Еве, внимателно ме слушавте, ја од овдека ве гледам со голема почит, гледам дека вие длабоко сте заинтересирани да ја Божјата реч проучиме и дома да си заминеме нахранети со исполнето срце, света радост, исполнети духовни благослови, и верам дека тој ќе го доживееме денес и во текот на целиот саботен ден. Кажете ми, браќе мои и сестри, која е главната порака од ова басна?
Dobro. Počitovanje kon Boga, poniznost, izvinuvanje, varanje prošlo i tako na to. Sve je to v redu. Ali blagodaram, to je sosema točno. Da čujeme? Dobro. Se složujem apsolutno, pohvalba golema. Odime po natemu da odgovorime na ova prašenje. Što je glavnata poraka od ova basna, od ovoj slučaj? Ajde da ne vem mačam, braći i sestri, da odgovorime na ova prašenje. Se, evo je porakata, se je vo muabetot, se е во разбирањето и се е во добрите комуникации. Се слагате ли со ова? Значи, суштината е во муабетот, во комуникацијата, во разбирањето. Зајакот е одличен пример за ова. Драги мои браќи и сестри, кога веќе зборуваме за муабетот, за комуникацијата, кога зборуваме веќе за искреното разбирање, тогаш постои уште едно прашање. Што мислите, што значи зборот муабет? Луѓето обично кога ќе седнат на трпеза уз некој сок, некој уз кафе, уз чај, уз некој пријател разговор, и ќе си отворат срце, ќе си поразговарат. Ќе си направат, како се вели во кавадарци, лав муабет, добар муабет, корисен муабет, благословен муавет, од Бога инспириран муавет. Што би можело да значи, или што би можело да значи овој збор муавет? Кога, ајде, уште едно подпраши, кога последен пат ви и ја, браќи се, си помуабетивме уз чај, уз сок, уз така малку дружење, прошетки, така натаму? Кога тоа беше? Пред три, колку? 30 години. А по-свежо навамо, драги мои браќи и сестри, една дефиниција за зборот муабет гласи вак. Муабетот е позитивно интонирање на, или пласирање на мисла која се е позитивна енергија. Чи што е муабет? То е интонирање на позитивна мисла која носи резултати. Муабетот подразбира љубов со разбирање, убава мисла и добра намера. Кога ќе си седнеме да си помуабетиме како стари пријатели, кога ќе си седнеме да се сеќаваме на старите спомени, ја кога гледам ова слика овде, и кога се подготвував да дојдем овде, да се видам со вас и да ви послужам, браќи и сестри, некој нова слика повеќе не се, покојни се. Еве, тука се гледат стари мои браќи и сестри, кои јас ги добро познавам. А мило ми е што гледам ова претплатна овде кај нови лица, поново време, што не ги познавам. Па прилика е денеска да се видиме, да си поразговараме, да си помоветиме и да комуницираме. Со муабетот на најразлични видови и начини се добива во квантитет, но и во квалитет. Кога ќе седиме на трпеза, или кога ќе седиме во четири очи, кога ќе си помуабетиме и поразговараме, се постигнуваат вонредно убави резултати. И тие резултати ќе бидат и во квалитет на висина, но и во квантитет. Прекрасно нешто. Значи, се е во здравиот муабет, во здравото разбирање и здравата комуникација. А со посредство на Христа. Сум читал еден цитат од Духот на пророштвото, или како ние уште велиме цитат од Елена Вајт. Наша драга сестра, Божија жена во она време и пророк Господов, ги има запишено зборовите кои, кога ги читав, дека ја подготвував ова проповед, беа така симпатични зборови, привлечни,
и сладки за слушање. Вели, Христос е единствената личност која може да седне меѓу две личности, а никогаш да не ги раздвои, него секогаш да ги што? Христос е, вели, единствената личност која може да седне меѓу две личности без да ги раздвои, а секогаш да ги обединува. Прекрасна личност, нели? Ако даде Бог живот и здравје и повторно видам поканет оде кај вас во наредниот период, јас би сакал малку да се запознаеме повеќе со Господа Исуса и со неговата душа, со неговиот карактер, со доблестите негови и со се она што тој располага. Но тоа ќе го ставиме за друга некоја наредна прилика. И сега уште едно прашање, многу важно, драги мои брати и сестри. Кажете ми сега, што ќе се види кога ќе почнеме да си муабетиме, да си комуницираме, и што ќе се види кога ќе почнеме да си имаме здрав разговор, во квалитет и во квантитет? Што ќе се случи, што мислите? Еве што ќе се случи. Послушайте што ќе се случи кога вие и ја ќе си седнеме, кога ќе си седнеме и да си ги отвориме нашите срца и да се сетиме на минатото, да се сетиме на сегашноста и да се сетиме на оно што не очекува, на оно што доаѓа, на она Господово лето за кое Дух на Пророштво кажа дека нема повеќе да има зима, туку вечно Господово лето и во буквална смисла лето, така ли е? Пишува тамо, оние кои сега си муабетат, си комуницират, си одржуват здрави врски, тие тоа ќе си го продолжат и во Божето царство. Вистина ли е тоа? Ајде да чуеме што ќе се случи со мене и вас, односно со нас, луѓето, кој ќе почнеме уште повеќе да си муабетиме, уште повеќе да си комуницираме и уште повеќе да си разговараме. А при тоа имајќи во вид и днината, и она што не очекува. Еве што ќе се случи. Каде има муабет, таму има и слога. Да или не? Понатаму, каде има слога, таму има и напредок. Да или не? Потоа, каде има напредок, таму има и иднина. Еве што ќе се случи кога вие и ја ќе почнеме уште повеќе да си комуницираме, уште повеќе да се дружиме, уште повеќе да се подготвуваме за оно што не очекува. Еве што ќе се случи следното. Слога, напредок и сигурна иднина. Сте чули ли за една турска стара изрека? Ја турски не знам, браќи и сестри. Ако има некој од вас да го познава, кој симпатичен јазик турски, нека ова го разбере. Или ќе го разбере. Нерде вар муабет, орда вар Аллах. Дали ме разбравте? Еве, брат Јожев, му кажа точното. Реченицата или овие зборови гласат. Каде што има Господа, односно каде што има муабет, таму има и Господ. Тоа е смислот. Што значи, каде што има разговор, здрав, тамо го има и Господа. Запомнете ги овие четири убави зборови. Само четири убави зборови во ова тема. Зборот слога, потоа напредок, иднина и Бога. Ви се допадат ли овие зборчиња? Прекрасни се. Тоа е Господова волја да ги научиме овие зборови и практикуваме во нашиот луѓе, во нашиот живот. Луѓето, кога зборуваат за Бога, искажуваат вера во Него. Црквите се полни, џамиите се полни. Луѓето ги слушат пораките, но не сакат да комуницират. После завршетокот на службата секаде, луѓето ќе си заминат секој во својот дом и ќе си остане се само на обично слушање на Божјата реч, од овдека може, ова не се однесува за нас овде, од овдека ќе слушнам,
А оттуковаќе замине, а длабоко во срцето од тоа што сум го чул, веројатно нема ни трага. Ја ве почитувам, ве познам, вие сте добри слушатели на Божјата реч и ова не се однесува за нас. Ја генерално зборувам за луѓето каква генерација сме во ова време. Родителите, браќата и се друго имат добри намери, меѓутоа не сака тие намери да ги покажат или спроведат на дело. Ајде уште едно прашање, драги мои браќи и сестри. Дали муабетот здрав со плод е поврзан со љубовта? Одат ли заедно здрав муабет и искрена љубов? Ако само муабетот, како муабет протече, а не му се долева љубов, дали муабетот ќе биде плодоносен? Ни во кој случај. Што значи, заклучуваме, дека муабетот и љубовта одат секогаш заедно. Едно без друго, значи ако издвоиме љубовта и разговорот, тогаш настапува лицемерство. Тоа е лицемерие. Разговор без љубов е лицемерство. На улица кога ќе се сретнат двајца стари пријатели и ќе се поздрават, ќе си речат: о, здраво, добро утро, добро ден, како си, пријателе? А тој ќе му возврти: добро, фала, ти како си? И ќе си заминат. И што се случува? Запомнете. На првата кривина си се озборуват еден со друг. Ако немат љубов, си се озборуват еден со друг за маните недостатоците кои си ги виделе еден на друг. И пред очи си кажале: почити интерес еден за друг, меѓутоа на првата кривина се заборавиле и почнале да се озборуват меѓусебно. Резултатот е во тоа, односно неуспехот е во тоа што нема љубов. Ајде уште нешто. Се барат луѓе од меѓусебна позиција за услуга. Во која ситуација дојдовме ние како генерација? Се бараме според бранжата и според моќта која имаме во друштвото. И луѓето на таа основа се дружат. А додека огромниот број едноставни луѓе се чувствуват како занемарени или се наоѓаат на маргините од друштвото. Дали такви има и во црквата? Не, во црквата се сите ангели, во црквата се сите свети луѓе, во црквата сите се молат на Бога и тоа е неможно. Тоа е неможно. Али нажалост, браќи и сестри, пишува Духот. Повели, брате? Да? Оставам тоа на Господа. Вие можете да процените, духовни луѓе сте, верувам дека Божиот Дух ќе не доближи во овој разговор, во оваа тема. Се бара, значи, луѓе од меѓусебна позиција за своји лични услуги. Следно моје прашање. Кажете ми, браќи и сестри, сега, како се наближува доаѓањето на Господа Исуса Христа, дали меѓу нас, како генерација, веќе се гледа таа комуникација, тој разговор, подкрепен со љубов, или едноставно, речено, генерација сме која не ни е ниту до муабет, ниту до комуникација, си имам ја своја бранжа, другите не ме интересуваат, едноставно, ја си имам се на своје место. Ако така размислуваме како современи луѓе, сигурно ќе погрешиме. Но ако размислуваме од позиција да имаме Спасител Господ Исус, да имаме свети ангели, да имаме свет дух, да имаме друштво на жители на другите планети, наскоро со кои ќе се дружиме, се разбира, ако стигнеме до тамо, и до тамо ќе не доведат здравиот муабет, здравата комуникација, се со цел да навистина Господ Исус се прослави. Е, сега прашањето е, во кое време вие и ја живееме? Живееме, браќи и сестри, во финансиски грч или стегање на ременот, се смалува нашето лично пријателство, нема реални чувства на припадност, се барат пријатели преку Facebook
i internet poveće, otkuku da go svrtime svoj pogled i da vidime kada se prijateljite. Istina je što ovo kažu? Apsolutno je točno. Na Facebook i na internet dojde vreme da ja zbaram prijatelji. A na sekade okolo mene vrije od luđe. Edni odat napred, drugi se vraćat nazad, edni levo, drugi desno, život se gleda kaj luđetu. A ja među taka živi luđe i ljadnici, ja nemam prijatelj. I sega za da steknam prijatelj, meni mi je potrebno noćta da ja pominam, vo potraga na internet i Facebook da pronađem prijatelji. Kažite mi, ako ne sam vo pravo, ispravete me, počitovani braći i sestri. Takvo vreme, nažalost, dojde. Se bara, znači, prijatelji od nekakav interes ili pak nekade daleko. A oni što se poblisku, pred mene, zad mene, desno i levo, blisku ili daleko, kako mojite oči da go toa uopšte ne zabeležuje. Zato što sam zanesen, nemam prijatelji, moram da pobara na Facebook. Ću vi kažem samo jedan primjer. Ja sam sosema pri kraju od napručuvanja. Jedan primjer samo. Devojka ode ka vo Skopje. Ja s toga pročitav na internet. Devojka ovde vo Skopje. Pobarala prijatelj na Facebook za druženje. I se normalno javio prijatelj, se dogovorile kada da se sretnat. I jebe, ovo je prijateljstvo na Facebook. A vidiki, uopšte ne se poznava, to je bilo prva sredba. Prijatelj od devojčeta go obljubil, odnosno siluval, i na krajot veli go ubil. I pišuvaše, devojčeto izgubi vika preko Facebook život. Ne ve zaplašujem vas. I ja su Facebook pomalku baratam. Ne sam golem stručnjak ta oblast, ali baratam. Koliko možem za moje potrebe se snavljam. Ali ima i mnogo ubavi raboti što tamo ima. Znači, nego osudujem Facebookot kako nešto što ne smeme da pobarame prijatelji. Pa i ja na Facebook tamo će kliknam i na nekoj prijatelji će im ponudam prijateljstvo ili novi prijatelj. Normalno, to je prirodno tako. Samo treba da imavame noćta Facebook od internetu da ne nije zemat, pa da ne postaneme zavisnici ili pa idol da ne napravimo to. To je sprotivno na Božete volje. I svega moje sledno prašanje. Ako već nemame zdrav muabet, ako već nemame zdrava komunikacija, ako već uopšte i ne se srećavame, kako luđe velam, kažete mi, počitovani prijatelji, što je vistinskata pričina? Što može da bide vistinskata pričina da kako generacija jednostavno kako da zaboravivme što to znači muabetenje, zaboravivme što to znači komunikacija ili zdrav razgovor? Što može da bide pričinata? Što mislite? Jedinstvena pričina koja može da bide je sledna. Nikoja druga pričina ne je najdov, čitajući mnogu naši spisanija, čitajući mnogu Biblija, čitajući Duh na proroštvo i mnogu knjigi, što su gi proučil za ove 40 godine, ja sam, braći i sestri, zaključio i videl da samo jedna pričina može da bide. Ajde sega, da li smo blisko veće do komunikacije ti razgovor? Blisko li smo veće? Možemo li da nasetime što je problem? Umre ljubovta, braći i sestri. Ti mi rečete, brate Vinko, pa nemoj, pa nije odlično se sakame, pa nije plamti me od ljubov, pa nije veće sme spremni Hrista da go dočekame, zašto ljubovta veće izgore vo našto srce. Da li ja može bi malko karikiram, braći i sestri, ili me svaćate dobro? Nažalost, su taga govo, kažu ovo dušata svoja, umira ljubovta. Kaj nekoj može bi ušte nekoje žarče, koga velam, kaj nekoj, zapomnite govo, ne mislam na nikogo od vas ovde, braći i sestri. Zato što sme nije narod Boži, adventisti na sedmi den, koji očekame Hrista, i ova ne važi za nas.
Јас ова го кажувам генерално за луѓето, за ова генерација во чии состав сме вие и ја. Умира љубовта. И сега пазите уште едно прашање. Кажете ми искрено, што доведе до тоа да умре љубовта? Гревот. Така е. Нешто има, браќе и сестри, што ја умира или и што доведува до умирање на љубовта. Ајде некои факти само да ги наведеме. Што е тоа што ја загуши љубовта, може да бидат некои следни причини. Еден новинар наш македонски, тоа го прочита во еден вестник наш, ми се навеше во Дневник, дома го имам, тој исечок од новините, не го понесу да аргументирам ова што го тврдам, меѓутоа вие ќе ми верувате, така ли е. Новинарот во едно свое видување на ситуацијата овдека во Македонија, а бидејќи живее во Скопје, тој, посматрајќи ги граѓаните на градот Скопје и во една анкета своја која имал во своје време, потврдил следното. Ние наликуваме, така кажал, ние наликуваме како волци или животни кои се борат за гол обстанок. Да или не? А зашто молчите, брати и сестри? Кажете, не е вистина, брате, помине нешто друго. Се јадат ли луѓето како волци во борбата да обстанат еден со друг? Да. Тоа во светот е присутно. Драго ми е што тоа не е присутно во Божјата црква. Во Божјата црква ги гледам сите луѓе како ангели кои се спрема за Божјето царство. И ова не се однесува за такви луѓе. Погледете уште нешто, драги мои браќи и сестри. Заборавивме нешто што се вика пријател или роднини. Заборавивме што тоа значи брат и сестра. Луѓето не се сакаат повеќе себе си и нема квалитетен муабет, квалитетен разговор, квалитетна комуникација. Заборавивме што тоа значи брат, што тоа значи сестра, пријател и роднина. Погледайте уште нешто. Недостатокот на љубов води кон меѓусебно јадење како волци. И ние дојдовме во ситуација да немаме време повеќе едни за други. Да или не? Браќе мои и сестри, немаме повеќе време едни за други. За се имам време да одгледам убава фудбалска утакмица, некоја турска серија, да појдам на некоја прошетка, на некој ручек, да се малку одморам. Али кога ќе треба да се сетам на стар мој пријател, брат, сестра, не имам време. Зашто? Зато што во моето срце не пламти љубовта Божја. Тука е основниот проблем што недостасува му обетење, комуникација, врски така натаму. И погледете сега предпоследно прашање. Кажете ми, браќи и сестри, што изгубивме во овој суров, студен, материален свет? Изгубивме ли нешто? Е, брат, крсте вели живот вечен. Ама животот вечен ќе се даде тек тогаш кога Господ Исус ќе дојде. Така пишу, не ли? Али сега се движиме кон тоа. А кон нешто ќе биде даден тогаш, па да не го изгубиме. Добро речено. Кажете ми, браќи и сестри, што изгубивме во овој студен, суров, последен свет, пред доаѓањето на новиот свет? Јас сум овдека навел некои нешта што сме ги изгубили. А вие можете да потврдите со да или не, можете да премолчите, а ако пак може би не се слагате со тоа, ние понатаму се остануваме добри пријатели
i braća i sestri vo Hrista, bez obzira ako nešto ne se soglasuvate su sama ta tema. Nema da se lutam, daleko od toga. Nema potreba. Što izgubivme v ovoj materijalen svet? V ovoj materijalen svet, poslušajte što se izgubivme, braća i sestri. Izgubivme mnogo vredno nešto, za koje verujem deka dušata ni žali i jednostavno kopne da se to nešto vrati. Prvo, izgubivme naše to srce, našeta duša i toplinata v dušata. Da ili ne? Ги изгубивме близките пријатели. Да или не? Потоа, ги изгубивме роднините. Ги изгубивме браќата и сестрите. Ја изгубивме среќата и радоста. Се ова што сум го навел и што го кажувам, јас сум го нашол во многу наши книги и сведочанства и во многу наши списани, ова сум го слушал на многу семинари и предавање, тоа сум го бележел. И тоа се ја сакав само да го поделам со вас. Не тврдам дека ви ова не го знаете, браќи и сестри. Знам дека ви ова добро го познавате. Вие сте начитани духовни луѓе. Вие сте луѓе кои се боите од Бога. И ја имам страво почит да не погрешам пред вас нешто што ќе кажам. Да не одговарам пред Бога, да не бидам во недоумица. Не. Со одговорност ова го кажувам. Ја изгубивме нашата среќа и нашата радост. Го изгубивме изворот на човековата добрина. Потоа ја изгубивме добронамерноста, самопожртвувањето. Го изгубивме Христовиот дух. Ја изгубивме вистината. Ја изгубивме љубовта. Ја изгубивме вистинската побожност. Го изгубивме страво почитот кон Бога и свеста дека е присутен на нашите богослуженија. И на крајот, ја изгубивме свесноста за страотните последици од гревот, односно се играме со гревот, едностано како што се тоа играт мачка и глушец. Се играме со гревот. Погледнете, драги мои браќи и сестри, уште едно многу важно прашање. А тога што ни остана? Од се ова што изгубивме, остана ли нешто вредно во нашите срца? Еве, одговорот е следен. Изгубивме, така речи, се. Изгубивме Христовиот дух, изгубивме вистината, изгубивме побожноста, добронамерноста, Христа го едноставно изгубивме, и што понатаму преостанува? Браќе мои и сестри. Далеко од тоа, верувам дека до тоа нема да дојде ако се поправиме. Да направиме заклучок на се она до сега што го кажав и што го чувме. Заклучокот е следен. Се бориме како волци за гол обстанок, без милост, кога се во прашање нашите интереси. За грст евра, за грст долари, се предават брат и се меѓусебно газат, а не се свесни или не сме свесни дека сме метар два до земјата или само толку ни треба. 2 метра на метро или метро и пол. Толку само ни треба во овој живот. Грешен. Кус. 70-80 години. Поентата на ова е, браќи и сестри, да обрнеме внимание на тоа да не дозволуваме да се задуши љубовта. Меѓу нас да има се повеќе муабет и здрава комуникација. Насекаде во светот, не знам како е тоа меѓу адвентистите, не знам како е, насекаде во светот се гледа голема одалеченост или дистансирање едни од други. Луѓето повеќе не име ниту до муабет, ниту до разум, едностано сакат да си живеат некој свој живот во некаков замислен свој свет.
А јас сум среќен што ќе кажам е следното. Нас не очекува светот Божји, во кој треба да бидеме идни граѓани. Нас не очекува главниот град Ерусалим, Божиот град, златен град, во кој ќе се населиме ако останеме верни на Бога, и ќе зависи нашето спасение или идното жителство во градот Ерусалим од тоа каков муабет и каква комуникација имаме веќе на овој свет. Тамо ќе треба да седнеме, тамо ќе треба да поразговараме, тамо ќе треба да се дружиме. Ако тоа на овој свет го немаме како генерација, се сомневам дали тоа тамо ќе го имаме. Која би била пораката од се ова до сега го кажа, браќи и сестри? Ајде да ги слушнеме следните пораки. Ја многу пати кога излегувам да проповедам, прво што ќе се помолам на Господа, тоа е следното. Господе, помогни ми да не заплачам пред луѓето. Многу мина ќе ме разберат, али многу мина ќе ми се подсмемнат. Воздржи го така моето срце, да не заплаче срцето, али ако се појави малку солза, наоко, ето, луѓе сме, нема да биде сигурно проблем. Помогни ми, Господе, да не насолзувам ако го проповедам. Сум слушал многу мои колеги, и од помладите, и од постарите, кои кога ќе проповедат, им насолзуват очите. Тоа е сосема нормално и природно. И кај мене тоа се случува? Затоа што сме човечки битија со местното срце и со чувства. И Христос заплакал, вели тамо, на Лазаревиот гроб. И послушайте ги сега, браќи и сестри, пораките од ова што досега го слушавме. Да седнеме еден крај друг. Да се ги чуеме и поделиме маките. Да се расплачеме на рамото еден на друг. Да си помогнеме еден на друг. Да се разбереме еден со друг. Да си простиме еден на друг. Да сочувствуваме еден кон друг. Да си пружиме рака на пријателство еден на друг. Да поделиме поглед во лице директно. Да си помообетиме здрав Бог, односно здрав разговор на слава Господова. Пријателите на Фейсбук се далеко од нас и се непознати за нас. Да се свртиме еден кон друг и околу нас и да разбереме дека насекаде има луѓе кои копнеат за топло пријателство. Да разбереме дека насекаде околу нас има луѓе за топло пријателство. Апелирам прво на моето срце, а пото на срцето на секој од вас, браќи и сестри. Да ја пробудиме љубовта во себе, да се појави во нас желба за муабет, да се боиме од Бога. Бог е љубов, а ние сме гости на овој свет. Тоа е апелот. Нас не чека метар на два, мислам на гробот, додека сме во ова земно тело. Али видејќи ќе ни дојде Господ Исус Христос, најверојатно ова ќе не одмине. И дај Боже да не одмине. Но ако Христос не дојде, набрго, а брго ќе дојде, ја знам на темелот на знаците, веројатно, браќи и сестри, ќе си затвориме очи, меѓутоа ќе дојде Господ Исус и нема тама да не остави каде што е темнина и тишина. И да мислиме на тоа, дека пред нас е живот вечен и Господ тој живот вечен бесплатно го дава. Последно прашање, запомнете го, браќи и сестри. Што ќе одбереме на крајот од се ова што го рековме? Дали, драги мои браќи и сестри, ќе одбереме муабет кој води кон напредок, или егоизам, односно себичност, кој води кон вечна смрт? Што ќе одбереме, браќи и сестри? Што е по-корисно, по-добро, по-сладко, по-примемо за нашиот ум? Здрав муабет, здраво дружење, здрава комуникација. И еве, завршувам со последните стихови од Светото писмо.
се наоѓаат запишени во книгата на пророкот Еремија 6 глава, 16 стих. Послушайте, браќи и сестри, што овде пишува пророк Еремија 6 глава, 16 стих. Господ зборува вака. Застанете на патиштата. Распрашете се за некогашните патеки. Кој пат води кон доброто? Тргнете по него и ќе најдете спокојство на своите души. Но тие рекоа, нема да одиме. На што не Господ повикува, браќе и сестри, претходно овде кај во неговиот преубав молитвен дом. Јас извинувам што не ве пофалив на почетокот, браќе и сестри, што се наоѓаме во прекрасен молитвен дом. Прекрасно нешто. Минијатура на она што ќе биде и какви ќе бидат домовите господови во Божето царство. Прекрасно. И Господа не благослови со вака преубави молитвени домови и тука, и кој ќе дојде да се преселиме со него, да си влеземе во оној храм Господов во градот Иерусалим, каде што Христос ќе ни проповеда, а ние ќе бидеме сладки слушатели на тоа што тој ќе го каже. Исус Навин 24:15, знаете ли што тамо кажува? Ајде да се сетиме. Јас и мојот дом одлучивме да му служиме на Господа, а вие одлучите денеска на кого ќе му служите. Да одлучиме, браќи и сестри, за здрав муабет, за здрава комуникација, здрав разговор, за дружење и овде, и во Божето царство. Дали може се сетите во книгата на Амос 3:3 што пишува? Тоа е последниот текст. Така е. Можат ли двајца да ода заедно ако не се состана, така ли пишува, или договора? Амин. Нека Господ учини, браќи и сестри, милост, а тоа тој го сака. Да во градот Ерусалим си видиме комши едни на други. Да си имаме стан до стан. И само да не дели ходник или може би спрат. Тука да си видиме сите во близко сродништво во градот Ерусалим. Дали би сакале да бидам ја ваш комшија тамо? А ја од срце посакувам, браќи и сестри, да си бидеме комши едни на други. Браќи и сестри кои ќе си живеат во љубов за вечни времења во присуство на Христа. Нека ни Господ даде глад и жет за разговор, за муабет, за комуникација. И нека тоа постигне резултати, а тоа е на крајот сите да си бидеме спасени идни граѓани во вечното Божие царство и граѓани на градот Иерусалим. Вечна слава нека му е на Господа за ова што ни го кажа. Му одаваме благодарност за кажаното и го молиме ова да ни помогне сериозно да го разбереме. И да го молиме Господа наскоро да ни дојде. Слава на Господа. Амин.